Ке добие ли Охрид жолт картон од УНЕСКО или ќе остане заштитено културно подрачје? Деновиве во Баку, Азербејџан, Комитетот за светско наследство ќе одлучува дали Охрид ќе остане на листата заштитени подрачја или ќе биде усвоен предлогот да добие статус светско наследство во опасност. Од владината делегација која што е таму, во состав на министерот без ресор Едмонд Адеми, заменик министерот за надворешни Андреј Жерновски, охридскиот градоначалник Константин Георгиевски, за Канал 5 вела дека очекува Охрид да го задржи досегашниот статус. Делегацијата ги презентира фактите и разговараме со сите земји членки на комитетот. Констатиран е напредок во реализација на препораките и очекуваме поддршка за шанса да продолжиме со заштитата на Охрид и Охридскиот регион. Активистите за заштита на животната средина велат дека прогласувањето на регионот за светско наследство во опасност не значи дека Охрид ќе го загуби статусот подрачје на УНЕСКО, туку според нив тоа е единствената шанса за негов обстанок. Сега се констатира дека нашата држава нема капацитет тоа да го стори, односно дека во изминативе години не покажала политичка волја, дека не превзела активности како што ветила дека ќе превзеде, и сега со овој чекор, со позиционирањето на самата таа листа на опасност, УНЕСКО, заедно со УНЕСКО се прават сите тие активности и мерки, се креира еден план и врз основа на тој план понатаму се постапува со конкретни мерки и активности и конкретни експерти со цел нели да се адресираат сите тие закани кои што ние како држава не сме успеале да ги заштитиме. Од 19-те препораки дадени од УНЕСКО во 2017-та, исполнети се само 3, но листата негативни забелешки за Охрид ја предводи бројката од 1076 нелегални градби кои ги констатирале локалните власти. Според активистите, сепак се работи за бројка од над 11.000, ако се погледнат барањата за легализација на во градби кои што ги добила општината. Тотално спротивно на она што го побара УНЕСКО, го продолжија рокот и легализира дополнителни 443 дивоградби во рамки на овие трите општини, Охрид, Струга и Дебрца. И покрај тоа што УНЕСКО многу јасно им каже дека мора да запрат со процесот на легализација веднаш. Одлуката за иднината на Охрид под закрила на УНЕСКО се очекува утре.